беше најинтересен предмет за слушање? Предмет? О, знаете како е тоа? Пред да почнам да ги слушам предметите, имам визија што отприлика најмногу би сакал да слушам, а од кога ќе почнам да ги слушам предметите, почнувам да се заљубувам во предмети за кои не сум очекувал дека ќе ми се свиѓаат толку многу. Да речеме, во старт, како студент по физика, нели, теорија на релативност, квантна механика, а откако почнав да се запознавам со области кои претходно не ми биле познати, физика на тврдо тело, тоа е нешто што денес го работам. Која ви е приоритетна цел во вашиот мандат како проректор? Прво, моја обврска е, како проректор, да работам на реализација на програмата на ректорката. И тоа во делот кој што се однесува на мојот ресор, меѓународна соработка. Мојата цел и задача е да во оваа насока нашиот универзитет направи значително поместување. Универзитетите насекаде, не само нашиот, треба да бидат центри од каде што ќе произлегува моќта за справување со неизвесната иднина. Така да, бидејќи е тоа крупна работа, ако успееме да ги воспоставиме првите чекори во насока на таква соработка и да бидат преземени првите чекори во насока на трансформација на нашиот универзитет, за да може да се вклопи во тој тип на соработка, мислам дека тоа ќе биде